Јавното предпријатие Стипион од почетокот на пролета започна со одбележување на патната сигнализација во градот. Повеќето од улиците се веќе обновени со нова боја. Сега најголем дел од активностите се однесуваат на одбележување на новите паркинг места. Покрај обновување на целата хоризонтална сигнализација на улиците, ова јавно предпријатие истовремено ги уредува и тротоарите. Не работиме шаблонски да еднаш или два пати во годината ние фарбаме, него континуирано го тоа работиме, онаму каде што има потреба може да се случи и порано од нелиона пишено правило дека треба ние да фарбаме, да дојде да се избриши овај пешечки премин, по потребите ние интервенираме и повторно го фарбаме. Значи тоа се однесува од текуното одржување за фарбањето на пешачките премини и паркинг просторите во нашиот град. Тендерот за набавка на боја е отворен во текот на целата година. За оваа година се набавени околу 5000 килограми боја. По потребите ја набавувам оваа количина на боја, некаде имаме потрошено во моментот околу 1500 килограми. Значи до сега од почетокот на годината се надевам дека овие количини до крајот на годината ќе ни стасат за да можат еве да бидат бележени сите пешечки премини паркинг простори во нашиот град. Минатата година јавното предпријатие Стипион постави нови 10 автобуски постојки во централното градско подрачје и неколку штипски населби. Истите се соодветно одбележани.